Македонски, за какви идеи си ти? Дал го разбираш светов како поле за културен надпревар меѓу народите? Или го разбираш како гајде или кавал? Или како дудук? Како тебе, народе? Абе, Сашо, зошто си го нарекуваш народот дудук? Па не е коректно еден водител да го навредува својот народ, не е коректно. Но понекогаш е необходно. Народ што дозволил на секој 30 метри да има казино, кладилница или продавница за пари во својата држава, а да нема фабрики, е дудук народ. Народ што дозволува годишно да му се исцицаат милиарда евра од коцкарниците, кладилниците и продавниците за пари, не е дудук, ами дудук par excellence. Ако на тоа се додадат и преку 400 милиони евра пари од камати на банките, околу 300 милиони евра неплатени од извршители, јасно е дека јажето се стега околу вратот полекано здраво и прашање кога некој ќе го бутне столчето и ќе останеме да висиме ко колбаси. Еве вака да ве прашам, нели на се се огледаме на американците како наши најголеми сојузници и пријатели? Не. Е па што мислите дека американците се глупи кога дозволиле коцкање само во Лас Вегас и Атлантик Сити на 300 милиони народ? Глупи се. Па не може ли тие да направат во секоја зграда казино и секоја сабајле на место да одат на хард ворк, правец у казиното позади темни стакла? Влези у 7, излези у 5 поручек. И како шо вели рекламата, кој игра, добива. Си дојдеш дома со добиеното, ама не кажуваш што добиваш. Дека добиваш еден така подолг. Па откако ќе ја потрошиш платата, следува за штедата, па кој ќе ја спичкаш за штедата, ги коцкаш парите од децата, од мекици, што ти се, нели, од родендени. Па кога и нив ке ги прокоцкаш, се займиш кај пријатели, па кога ќе ги искоцкаш и тие пари, одиш право, продавницата за пари за бескаматен кредит, кој расте како квасец, и така се додека не ги продадеш колата, станот, златото од дома, не. Секој мора да учествува во таа златна милиарда, не се заебавате, греота се тие фирми. Па гледате дека постојано се закануваат дека ќе ги отпуштеле тие 12.000 вработени, дека тие се приходна индустрија, дека се многу важни за стопанството. Да ви кажам нешто, вие сте важни само за себе, своите газди и ајдуциве на власта. Утре да ги отпуштат сите 12.000 вработени, ќе се вработат во КАМ и други маркети и ќе взимаат повисока плата. Во нормални смени нема да имаат работа со криминалци и коцкари, туку ќе се заебаваат со киселото млеко, дали му е помина дрокот, или со пензионерите, онака, дали нешто е поевтинато, денар или два. Поборувачката за работна силова Македонија е огромна, а и вашата индустрија не е производствена ниту трговска. Вие не создавате вредност, кажано капиталистички, вие не сте ни услуга, немате ни производ. Вие не сте игри за забава, тоа се игриве на PlayStation. Вие сте коцкарници во кои луѓето што изгубиле надежта од власт и државата се надеваат на малку среќа, притоа губејќи многу пари. Откако тоа ќе се случи, одат во продавницата за пари да земат повторно пари со камата и да ги изгубат кај вас, губејќи е она малку надеж што им преостанала. Ако кај вас се добиваше, вие немаше да работите, ќе затворевте. Ама кај вас се губи, добива тука и тамо некоја будала почетник, инаку како да ја објасниме она милиарда годишно што ви е официјална заработка. И тоа е еден магичен круг, коцкарници, кладилници и продавници за пари. И по некоја чора пара тука, сиротиња, што ситно да си купи овој 3 за 100 чорапи. Хајде сега да ве цитирам вас. Замислете дека сте татко и сабајле тргате пешки на училище со своето дете по партизански и налетувате на коцкарница. Од неја излегуваат некои спиени типови, пеплосани во фаците, крв во очите, со празен поглед, ту. Демони излегуваат вака од нив. Демони! Со темни подочници во 7 часот. А малиот ваш ве прашува, татове, шо е ова, не сме училе за ова на училиште? А ти му одговараш, видиш сине, ова од кај што излегува чичковците, едно прекрасно место каде што луѓето играат и добиваат пари. И се забавуваат, гледаш колку им е забавно, колку среќни излегува надвор, а тоа демоните вака одека на рамења, вака им седат, вака.
А тогаш малиот ви вика, а чичковците тато добиле пари, сега ќе одат да ги однесат кај нивните деца. Нели, гледајќи ги чичковците како пребираат по џебовите за да најдат ситно за автобус, ти подголтнуваш и сега немаш што да му кажеш на син ти, му велиш: сине, ајде да ти купам еден бурек со месо наму, а тој: не сакам бе тато, таму не е убав, земи ми од бурек чилницата кај кладилницата. Чути, викам, добро е, барем бурек джијата останал до кладилницата. Аха, аха, тикви шарени останал. Затворили тој бе, а од дуќанот го направиле продавница за пари. Дене, синко, ќе јадеш дури на ручек. Освен ако не сакаш, пред да не викне мама на ручек, да пишеме по едно ливчеве, дзволе, кецу, два твенте, 2 од 2, 3 плюс. Мислам, со тие парите што требаше бурек да купим, бурек и така нема, продавница ва затворена. А, сине, идеме. Нови ве ми текна на една гениална реченица на Миле Паника за македонскиот починет менталитет. Миле му се обретја на еден копил. Абе, знаеш како се прават глупи деца? А Малио вика арогантно. Нара! Па, оди бе, праше го татко ти. Е, нашиве модерни генерации во изминативе денови полудеа по чипсот, таки си по сокот прима. Прима, го прима, добро. И се би било тоа окей, под девизата, нели, младос, лудос. Нели, се да се проба. Само ако чипсот таки снимаше 40 грама и не чинеше 400 денари. Исто како и лименката прима од пола литар газирана портоколада 800 денари. За 5 лути компирчиња и пола литро газирана шекерна водичка во време кога луѓе претураат по контейнери, а обштеството е во колапс. Во време кога деца немаат доручек, ручек или вечери и се лечат со SMS пораки. Очигледно модерниве татковци на новиве генерации направиле многу глупи деца. Многу глупи. Исклучително глупи. Да се разбереме. Тука не мислам на сите татковци и на сите деца. Ама... што бе, тутурутка, треба да бидеш да дадеш 400 денари за 40 факин грама чипс? Абе, од златен компир, бе, дечки, да не го прават чипсот. Абе, мучнете малку со тоа тинтарите, бе. Абе, не бидете толку глуп, не бидете ко да бе правил, ой, глуп татко. Да не го барале тој компирот со кучиње и свиње ко тартуфи шо бараат, па да мора да е толку скап. Па кило компир е на пазар бе 40 денари, бе 10 пати помалку од 400 денари. Односно, според пресметката, овој компир ми би требало да чини 10.000 денари кило. Ако го продаваат као тој чипсот. Какви тартуфи, какви бакрачи бе. Исто и со тоа сокчено прима. Пола литра оранжада, овај рекламирана од некој амерички јутјубер, значи тој курац на бициклу, курац на бициклу са издишаним пневматицима. 400 денари бе. Абе, мислиш дека пиеш некој виски заборајано на 3000 метри под вода у Титаник? Па сега као ти си влегол со тој... овој, како се викаше тој режисерот што го снимаше Титаник, си влегол, си го нашол шишево, си излегол горе на површина, го отвараш, го пиеш, 100 и кусур години старо, 110, 120 години старо. Или некој вино од Астолот на Наполеон, пример, ти донесат, која го изалкала по таму у Русија. Е, 7 евра, бре, лименка, бе. Абе, 7 психијатри треба да ме прегледат, бе, цел конзилиум психијатри. Ама, реков, не се не. Реков, не се нервирам, појче. Не се нервирам, појче. Така, реков. Кај го Хасан, таму и сите турци. Јас и мојот маркетиншки тим решивме затоа да направиме наш производ. Откако видовме дека сакате да го такис и сакате да го примате, ние решивме да пакуваме наш пијалог за идните генерации скопски глупи деца и други, нели, во Македонија глупи деца. Ова е традиционален. Напоменувам, се работи за традиционален македонски пијалок, но ние го ребрендиравме, го
ова амбалажа, у нова амбалажа го ставивме, нели, во лименка, да биде тоа многу помодерно. А нашиот производ, она што ние го правиме и што мислам дека ќе ги потрефи вкусовите на сите, нели, глупи деца во Македонија, производот е фактички пакуваме солен салеп у лименка. Солен салеп. Таков, густ. Бел, убав. Лигав. Ако стапнеш на него, можеш да се лизнеш, да паднеш на теме, незгодно да се повредиш, кршеници, ово на череп. А, зошто е солен, тоа бе се, бе... Да, бе, тоа ви е мистеријата, од кај се салеп па солен, зошто е солен? Па, солен е затоа што животот ни е благ, премногу благ, сладок, сладок живот, долчевита, прекрасен. Па нели малку да смениме, бе, доста ни од благо, бе, благо, ова, благо, благ живот, благо, благо, ец, благо, дај нешто солено, бе. Затоа што ние како нација обожуваме салебе, а бе секој дневно голтаме салеб. Само кришум, се кришум, тоа не е нешто што можеш ти салеб на јавно место да го голташ. Мора да се интимност треба негде. Вака на отворено, проматка е на отвори лименката, окей. Ако ти испрска полиција или гради, се салепе. Органска работа. Ја се исуши. Можеш да го избришеш. Али битно е да натегнеш и гтиш, гтиш. Тоа фуче салепе, фуче, фуче. Полн со белковини, минерали, јаглехидрати, протеини, витамини. И не смееш, бре, тоа е толку убав напиток, бе. Абе, не смееш да дозволиш да ти капне на страна ништо од лименката кој пиеш. Солен салеп за секој граѓанин во Северна Македонија. А ние веќе, како професионалци, разговаравме со една компанија да ни го полни, само ни рекоа, не можело на лиминката да стои македонски солен салеп, затоа што Грција ни го земала поимот македонски. Знаеме, јас им реков, им вратив на забелешкава у мејлов што ни ја пратија, го знаеме тоа, свесни сме. Па солен салеп пија и нашиве овие у политичариве, што беа у преспа, кој ни го менуваа името, да, тамо имаше солен салеп на трпезата, после подпишувањето, тоа, и тоа. Ама капка! Не остаа нашите да капне, преубаво беше, мислам, стварно, и грците тоа, каков салеп е да им спремија, им сервира, тоа, свака част. А грците нормално, грците си пија узо, дзадзики узо. Тие бело, ама и нашиве бело, нашиве малце побело, погусто, овие малце така по... Добро, мрамраз кој ќе ставиш узото и оно малце ќе згусне, ама некако салепов нашиве шо им да го пијат, не е толку густо. Ама како вика старите, кој што се заслужил? Затоа на нашиве после устане им се отвараше кој се врати од преспа. Од толку салеп многу што изголтаа, тоа им се враќаше назад и кој се враќа после нивица тука, многу, многу не збореа ги, немаше по медиум, нели, тоа им се враќа салепот назад. Да. Ама јаки се они, а они имаат неверојатни капацитети за да голтаат салеп. Ма чути што ми текна, чути што ми текна на идеја, од секое лошо излезе добро, кој што вели нашиот народ на Фейсбук. И децава е упал да ги учиме од мали нозе на органска храна. Не, тамо некои вештачки глупости, таки сприма го прима. Не бе, го примивме ние таки содамна. Сега е време за солен салеп од лименка. И да не се секирате. Пошто нели, тој ќе се рекламира као солен салеп од Северна. Така? И нормално, во тој случај, веднаш Северина, ја ангажиравме, се нафати да го рекламира, вика имала искуство со солен салеп и на телевизија, на видео, на ова, на она. Да, и дека рече дека може тоа нејзини искуства, нели, да ги примени и во нашава кампања. Ја додуша за тоа прв па слушам, викам, кога се Северина на видеоклипче ја нешто голтала солен салеп, не ми текно, ама добро. Викам, не, зашо не, и верувам, мислам. Така?
Magareška kašlica, kokoškino slepilo, kravio ludilo, svinski grip, ptičji grip, ovči simpanici, majemunski simpanici. Što je besledno? Alo, teleška treska, zajačka tahikardija, studena muda od labuda. Me, upičku matar, od koja znajeme za sebe site se plašat od nas. Се огласи пред некој ден министр за унутрашни органи и одвали една огромна мисла достојна за председателски кандидат на екипата во заминување. Сите го погледнавме онака накриво, а заменикот министер од Doing Business само му се насмеа со крикот: "Хој ти ле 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 ле". Јас сум Сашо Тасевски, а ова е преку Тасевски шоу. Ова шоу не се прави да се покажам јас колку сум паметен или колку сум голем патриот. Не треба сам на себе да си се докажувам. Ова шоу се прави за да ни се отворат очите и да се обидеме да ги исправиме, нели, неправдите. Исто така, секој комичар ги кажува работите онакви какви што се, а не завиткани во обланда, освен оно Зеленски. Епа, војна, опустошена, поделена, која има 15 милиони бегалци во ЕУ и светов, која е пред тежок воен пораз, која загуби 23% од територијата кои никогаш нема да ги врати, која уште кој знае што ќе загуби, доби зелено светло за преговори со ЕУ. А ние? Ние добивме еден Дик Трейси. Дик Трейси во ладна вода. Осми дел. Ама ние сме навикнати на Дик Трейси. Уствари, ние го лапкаме Дик Трейси. Си го лапкаме Дик Трейси. Трајси. Европа. Ни го начука Дик Трејси до крај. Немјен. Кој знае по кој пат. И така, СДС, кој што смени име на државата, кој што договара со Бугарија по бугарчување на македонскиот јазик и историја. Дик Трејси. Договара промена на име на јазик само за влез во ЕУ. Беа во Брисел, се вратија со купус кисел. Па добра се, а не баш што се вика со празни раце, баба ми викаше кој ќе си га бара, тој ќе си га најде. Се вратија со еден поголем компир, очите да ти истечат колку е голем. Многу е голем. Не требаше да спомнам Дик Трејси. Или не беше компир? Абе, битно на... Дик... О... битно на К беше. Ај, еби га. Стариве знаја многу животни мудрости. Нараво учење, не е опозицијата виновна. Таче, туку работате во тоа што предавниците никој не ги почитува баш заради тоа што се спремни на секое предаство за да остварат цел и да останат на власт. Предавникот, на крај, е секогаш презрен од неговите работодавачи. Ќурко една американска! Така ти тепам, од мило ти га викам вака. Поголем срам и дебакал од овој не можевме да доживееме. Таче, после ова треба веднаш да си дадеш оставка. Ама нема да дадеш.
ти не знаеш што е морал и доблест. Ти всушност не си ни политичар, не си бил во кампања, не си имал програма, ти си клон на Заев. Дик Трейси! Тоа е таа струмичко-кумановска врска. Тоа е еба мамата на Македонија, селјаци и селјоци, ама за испомпување пари од државата сте цареви, посебно со косовариве у тандем, и за правење на голема држава, ама не наша. Автопат кон Албанија, 1.300.000.000, и тунел кон Косово, 200.000.000. Трансферзала криминала. Или трансферзала голема Албанија без Македонија, пардон, северна. Сите од СД заслуживте колективен презир и плукања, меби квишнишки. Вас всушност ве боли патка, се враќате пак на своите плати од 150.000 денари, додека ние ги броиме ситните пари денеска за лебото од 43 денари. Си викате, е, битани датумни преговори, само ние да муземе и да лапаме, она што ќе остане од дуи, нели? Ете ви ја вашата ЕУ превртлива, злобна и лицемерна. Какви реформи, какво судство, какви бакрачи, бе. Та е управи како што ќе им кажат сад, тие се главните ебачи на ситуацијава. Секогаш кога има добра ситуација за Македонија, тие го ебат моментот. Ова е познато од корпоративниот свет што тие го измислија. Тоа се сад, бе. Нашите сојузници што ни го сексаат, мадерфакерот на 30-33 години веќе. Ама вие како познати пуси сингер, само дувате и лижете. Балек пуси, смели пуси, вакви пуси, онакви пуси. И чекате да прсне солениот салеп. Што не ги прашате се, зашто седат на страна и факеат сир, додека ЕУ и Бугарија ве тртат каде стигнат. Ги заболе тој диктор. Дик Трейси ги заболе нив за нас. Истиот оној Дик Трейси што го лапнавте у Брисел. Лапни си Дик и Трейси. Влада на Република Северна Козребина. Си пред некој ден министрот за унутрашни органи и одвали една огромна мисла достојна за председателски кандидат на екипата во заминување. Рече одважно. Удба не постои. Сите го погледнавме онака накриво, а заменикот министер од Doing Business само му се насмеа со крикот. Хој ти, ле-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 ле. Ова, ој ти, ле-ле-ле-ле, беше само мал крик на накарадната вистина за нашата полиција и нашите служби во Македонија од 45-та до денес со посебен осврт во последниве 30 години. Се очекуваше само некој ревносен джандар кој не е искача од едно место на министерот да крикне «Шите сме удба!» Удба е нашата судба. Е тоа веќе би било прав слоган на право место, затоа што удба е длабоко вкоренета во сите нас и таа е дел од македонското генетско наследство, а за албанското па и да не спомињам. Не се, ако за македонецот важи дека има најмногу предавници по глава на жител и дека од тројца македонци едниот е војвода, другиот комита, а третиот кодош, равенката тогаш е многу едноставна.
предавници плюс кодоши еднакво удбаши, цирка пола население му доаѓа тоа. Па како тогаш министре нема удба во Македонија кога пола население ти е удба, бе? Да не зборам од овие оддуи што се суди и муди и што порано биле на листата на удба, бе. Ги знаете сите се правите мутави. И што е својствено за удбаши? За нив е императив се и секого во секое време да продадат заради лична корист, демек штитеќи државата. А дефиниција par excellence. Да повториме. Удбаш е некој кој е подготвен да предаде и скодоши, па дури и лиши од живот и имот друго лице, притоа бивајќи убеден дека работи за доброто на државата и службите на државата. А ако може ова ви звучи нешто познато, нели, значи го сменија името во име на државата и службите притоа се убедени дека го права тоа за државата, но на штета на другото лице, во случајов народов, кој полека го губи и животот и името. Дали лажам? Ја мислам, не. Ај вратите се сега уназад да видите што се ве убедуваа во интерес на државата, а цехот го платјате вие граѓаните, односно сите ние заедно. Дали државата ви ги платја новите пасоши? Јок. Дали губите здрави пари? Да. Па пошто се разликува онаа удба од ова наша црна судба? По нишчо. По нишчо. Лоп-лоп-лоп, машки стоп, лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп, лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп, машки стоп. А плюс, службите си тераат со разни криминалци што добиваат пасоши, па со разни плачовци, а овие палчовци, плачковци, што убиваат деца и кого уште не, кој знае каде ќе заврши таа приказна. Од старите сме слушнале дека некој удбаш ги отерал, го отерал некој чесен човек на голи оток, само за да му ја напучи жената. Кога пратил на голи оток, за да му ја напучи жената. Да го збарди се додека тој чука камен на голи оток. Од снимките на Зајко, звани Жуто Комбе, слушнавме како модерните удбаши ги праќаат мажите по задача, додека им ги напучиле жените. Ги сакал ги сотреле, море. Намади на голи мазни бричени ги клаеле, ги напучиле ова. Исто бе, исто ко порано, исто фашисти, комунисти, овде ка се вика СС, овде ка се вика фри секс. Исто бе, проблемот е што удба живее во секој македонец како варијанта за успех. Така удба ги формираше левите партии во Македонија. Па кога виде дека нема да може вечно да владеат, бидејќи се како штаплери и лопови, ги формираше и десните партии во Македонија, па и партиите на центарот. Ај, видете дека во основачкиот одбор на секоја партија во Македонија има по еден удбаш, бивш полицаец, така е модерно да се каже, а ако нема полицаец, има кодош со досие, а ако нема кодош, има некој Александар Антич. Од диаспората. Швицарска. Сума сумарум, не постои политичар кој не прошел ни зраците на службите, дел нашите, дел од овие од кадето, ама удба си е удба, бе. Та е вечна, неуништива. Никој не може да ја напучи удба. Удба ги пучи жените на овие што ги праќат на голи, ама удба никој не може да ја напучи. Никој! Да, само го напучуит народот кај стигнет. Затоа, министре, сите сме удба, пардон, сите сте удба. И знаеш, вистината во што се состои, дека удба се уште постои. Да живе удба! Удба е наша судба. Лоп, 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 машки стоп! Добаробаробаробаробароп! Роп, топ, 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 машки стоп!
кажала дека кога првата вакцина што ја примате AstraZeneca, а втората Бионте Pfizer, нивото на антитела се зголемувало многу повеќе од очекуваното. Може значи комотно после на инфективно без маска да се шеташ и со тоа болните три пати православно да се љубиш. А ако се муслимани, можеш и рака да им басиш, и тоа не прскана со средство за дезинфекција. Интересно, пред некој ден имаше во медиумите дека некој наш прво го вакцинирале со AstraZeneca, ама после му бапнале Спутник. Од ова изгледа не се прават антитела, зашто Неджат Јовановиќ го нема одобрено овој шприцер од вакцина. Може само Астра со Файзер да се меша и Джонсон и Джонсон тоа шампончето и толку. Нек си се мешаат таму Руси и Кинези, смета Неджат. Спутник и Синофар може. Ама со таа после можеш до душа да мезиш и пржен лилјак со водка, имаш антитела ко антихристот лично. И Синовакот не се меша. Они така е лајт, лесна комбинација за сиромашни. Да не се буна дека ги акнале со дестилирана водичка, па и ке ги акнеме со Синофак. Заев објави дека можело да се оди во Грција и со тест за антитела. Ама грциве таков шприцер не признаваат. Само УЗО име такса, односно само сертификат и прц тест за 2600 денари. Може ке попуштат ако се пријавиш дека Македонија е Грчка и дека е соседна земја кој што си пишува уредно на таблите кај нив. Или ако кажеш дека си пријателска земја со државјанство три цртки или популярно кажано РСМ. Тоа РСМ мене ми звучи искрено како ракометен сојуз на Македонија, ама екипава што е на власт го форсира деме ке се одоматинело, како порано СФРЈ што се одоматинило. Нели, и никој повеќе немал да не вика Југославија, Македонија, де, разбирате што мислам. Мислам дека дефинитивно на граница ке не пуштат, ако ко луѓе си се кажеме дека сме од Скопје, дека сме педери, циганос или малака. Ау, се извинувам за ова циганос од напред, им се извинувам на браќата Роми, ама сценаристов на емисијава рече дека морало така, да речам, затоа што така не му викале кога купувал некаде гиро во Грција. Само го цитирав. Така веројатно ќе се смилуваа да не пуштат и со прележана корона. 100% антитела без вакцина и тест. Или можеме да им ги пратиме парите по Western Union, а ние ќе дојдеме некоја друга година. До година, следната година, после 3 години. Е, златен Охрид, шубаво е тамо. Ги нема овие проблеми. Има само Охриѓани. Само. Е сега ми е навистина преку Тасевски. Се надевам дека малку ве опуштив. Можете слободно да одите на спиење и сонувајте о Македонија онака како што ја замислувате.